Nijekako redovni profesori na втор циклус акредитирани студии во научни и институт за тутун прилеп, имајќи го предвид големото стопанско значење на ориенталскиот тутун за Република Македонија, императивно се наложи потребата од издавање на еден ваков учебник од областта на селекцијата на тутунот. Учебникот е труд на двајцата автори, кои цел работен век го поминавме со голема посветеност на научно-истражувачката дејност, посебно во областта на генетиката и селекцијата и тутунопроизводството, односно примарното производство на тутун. Во овој учебник е инаку издаден согласно наставните програми за втор циклус акредитирани студии на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, односно Научен институт за тутун Прилеп, како единица на универзитетот. Сами според обемот и суштината на материјата, овој учебник, покрај тоа што ќе биде наменет за студентите од втори и трети циклус, истиот ќе им користи и како стручна литература на сите стручни кадри ангажирани во областта на тутунопроизводството. Во вториот дел од прашањето, значи, е зашто токму сега, значи, ќе користи за научници или ќе користи за студентите во втор циклус на студии, но со оглед на случувањето, како што рековме, пазарната откупна цена, светската берза, веќе тутинопроизводството полека замира во Македонија, прашањето е колку има иднина и што ќе придонесе вашиот учебник, ја да речеме книга, за оние кои што произведуваат тутун и за младите генерации што го одбегнуваат тутунопроизводството. Значи, имајќи во предвид дека во предходните години, почнувајќи, јас ќе кажам, период од 46-та до денес, имавме конгломерат на сорти кои што се произведуваја, на ориенталски сорти тутун, кои што се произведуваја во Република Македонија. За прв пат, последните 15 години, постигнавме една унифицирана тутунска суровина, а тоа е постигната со производство на нашата сорта, сортата Прилеп 66 до 9, која што и предходно кажав, значи, е застапена со 94% во вкупното производство на Република Македонија. Но исто така има интереси да се извезе во Турција и во други земји. Точно, интересот не е од сега, не е од денеска, интересот е уште пред десетина години. Прво се научниот институт за тутун извезе семенски материјал од оваа сорта во Србија, односно јужниот дел на Србија, каде што се произведуваше ориенталски тутун, за да потоа во последните години оваа сорта се извезува, односно семенскиот материјал се извезува во Турција и тоа не мала количина, годишно од 50 до 60 килограми. Имајќи во предвид дека се зголеми цената на надворешниот пазар на извезениот тутун, самото зборува дека нашата сорта е конкурентна, придонесе за зголемување на извозот, а исто така и согласно својот квалитет кој што го нуди, принос, прилагодливост на климатските услови, придонесе оваа сорта да се произведува и биде прифатена во Република Македонија.